Смислено како во гнездо, меѓу иглолис на шума со незаменлив мир и спокојство. Тука поврзаноста на човекот со природата е вистинска редкост во денешниот свет на еколошки катастрофи. Тоа е градот Берово. Кога си тука имаш чувство дека се наоѓаш во тивко пристаниште, некаде на крајот на светот, соочен единствено со себе си, небото над тебе и земјата на која стоиш. Столетни борови, ливади и пасишта, богатство од лековити билки и шумски плодови, изворишта и реки ја красат околината на градот. Планинското сонце, чистиот воздух, еколошки здравата храна се само дел од карактеристиките по кои се препознава Берово. Туристичките локалитети, водните ресурси, раскошниот природен амбиент го прават Берово примамлив за сите оние кои уживаат во планинските убавини, особено во летниот период. Она што е особено, што е карактеристика за Берово, тоа се локалните специфични производи со она малешевска кујня која што, да речем, нуди нешто специфично и може да предизвика кај гостите посебно чувство. Тоа е, да речеме, храната што е, имаме познатото малешевско беровско сирење, јагнето, сливата, компирот. Имаме многу шумски плодови кои што се во изобилство, прекрасен воздухот, чиста средина. Мислам дека е доста освежувачки да се дојде тука, да се пише тој воздух, да се почувствува целата таа атмосфера и одморот сам по себе даре. Во непосредна близина на градот се наоѓа и Беровско езеро, кој со својата красота нуди опој за секого. На езерото има и неколку објекти, бунгалови и детско одмаралиште за туристите, кои најмногу доаѓаат во летниот период, привлечени од живописната природа и чистиот планински воздух. Беровско езеро, привлечно и гордо, го мами и случајниот минувач. Тука природата не може да го сокрие својот раскош и убавин. Питома и мирна, исто колку и дарежлива. Таа е мелен за очите и рај за душата. Заради природата и климата, но и заради непостоењето на други алтернативи, жителите на Берово им се посветиле на земјоделството и на сточарството. Од земјоделството најзастапен е надалеку прочуениот беровски компир. Повеќе луѓе да овде живеат од компири, од сточарство и така натаму. И кој како се снајде мора да живе. А има живот во Берово. Ови овде овде сувенири ги правам, кои дојде што сака да си купи, за да оне се поздрав од Берово, дека бил овде во Берово. Тоа е лична моја изработка, со лични моји средства, од нигде ни денар не сум земал, кредит немам подигнен од нигде. Со моји работи тоа се трудам и вака инсистираме во животот. Целокупно, цела фамилија го работиме тоа. Во Берово убаво да се живее, Берово е мирно место. Пак зборам, не Берово, Малешевијата целосно, убаво е Малешевијата. После Македонија, Малешевијата е најубава. Граѓаните од Берово, Малешевијата се добри луѓе, чесни луѓе. Меѓутоа, меѓу себе, треба малце повеќе да бидеме близки, за да можеме туризмот да го пружиме на граѓаните, што сакаат да бидат односно на туристите. И кога еднаш би имале можност да ја видите и уживате во недопрената природа на Беровскиот крај, со сигурност ќе посакате да се вратите повторно. Овде природата и боговите биле дарежливи, сета хармонија и чистина да ја сплотат во едно. Секој да го пронајде своето парче душа и место, каде што само шепотот на буките и боровите ќе им прави друштво. Токму затоа, се повеќе посетители доаѓаат да ја видат и уживаат во оваа рајска убавина.